И бе сме повторно назвате во студиото на Утринската програма Сака Македонија. 9 часот и веќе 10 минути. В истинско време повторно да излеземе од студиото, овој пат со нашиот цар, Томче Симовски. Да, време е за вториот дел од репортажата за селото Ваташа, познато по многу нешта, многу спомен куќи, а како денес изгледа живота таму гледаме од оваа репортажа. Мое село.